Почитувани влюбеници во литературата, културата и уметноста, добре дојдовте во емисијата Астрорум. Јас многу се радувам кога имам можност да разговарам со нашите уметници кои што имаат меѓународна активност, а кои што редовно ја негуваат и домашната сцена. Оваа моја соговорничка е слика и прилика на оперска дива. Она што се подразбираше во минатото, она што се подразбира и денес, кога ќе ја видите на сцената целосно ја исполнува, кога ќе го слушнете гласот, вие сте магепсани. Неодамна на концертот на Симон Трпчевски и пријателите ја видовме меѓу другите гости и Милена Арсовска, наша оперска пејачка, која што своето школување го започна во земјата, но го финишираше во Виена, каде што остана да работи и да живее. Со Милена сме разговарале многу пати, но таа секогаш дава нови поводи за интересни разговори. Летово нашата публика можеше да ја види во придружба со харфистката Весна Микич на Струшките вечери на поезијата, еден миньон, еден кус настан, кој што беше на вистина прекрасен. Но јас да не должам многу, Милена е веќе со нас и ки посакам добре дојде во емисијата Астрорум. Милена, добар ден! Добар ден, Бранка, и ти благодарам за убавата најава. Како се чувствувате, Милена, во моментов, бидејќи ова се чудни времења, пандемиски услови, но гледам дека вие сте храбра, патувате, ги прифаќате предизвиците да настапувате на нашата сцена. Дали и вам ви се откажа многу концерти и како се одбива кариерата кога требаше најсветлата година да ја живеете, иако вие ги редите успесите минатите години веќе? Како и за сите, така и за мене беше тешка година и се уште е. Многу концерти, представи, проекти, продукции беа откажани. Но мора да останеме позитивни и да чекаме се да заврши и да продолжиме во нашиот дух. Јас, искрено да ви кажам, се посветив на сама себе, на понатамошно усовршување, спремам нови улоги. Во летово имав и неколку концерти во Будимпешта, во Салцбург, така да почнав да патувам и да се осеќам по-слободно, како и во Македонија со Весна концертот кој го најавивте. И ова доаѓање беше планирано поради два концерта. Едниот беше на Симон, а другиот беше на Виктор Мицковски, кои заедно ствари планиравме еден концерт. Ние сме пријатели што од детството и можам да кажам дека Виктор ме воведе во оперското пеење, уште како многу мали. Па сакавме да направиме еден концерт заедно, го планиравме и тој беше закажан за 21 ноември. За жал се откажа поради ненадена болест кај Виктор. Тој се разболе неколку дена пред. За жал го откажавме концертот за некои подобри времења, но тука остана концертот со Симон и многу ми е драго дека одлично помина. Вие настапивте со две композиции на двајца македонски автори од постарата и од помладата генерација, народни теми обработени од Панде Шахов и од Томислав Зографски. Редовно го негувате и современото творештво и македонското творештво. Зошто македонските уметници се уште со скепса ги прифаќаат композициите и дали вие кога ќе ви наложат да исполните нека композиција, ви е важно да доживеете и тоа да е и ваш избор? И дали ви се случило некогаш и да одбиете доколку не сочувствувате способни не во смисла техничка изведба, туку дали кога се чувствувате некомотно и тоа не е ваш стил, естетика, дали одбивате? Овие две на вистина беа маестрално исполнети. Не ви благодарам. Драго ми е дека повеќето од публиката ми кажа дека уживале во изведбата. Првата беше на Панде Шаков, прва изведба во Македонија. Симон ми кажа дека е напишана за некој мецо сопран, колешка која живее во Лондон и таму била прва изведба, но потоа го замолил за една транскрипција за сопран и ми е драго дека јас имав честа да изведам за прв пат во Македонија. На Зографски познатата Марика му молувала е само задоволство и навистина уживав. За другото прашање би кажала дека често, многу често уште кога студирав тука на Факултетот за музичка уметност,
учествував и на деновите на македонска музика и пеев композиции на сите млади композитори. Мене ми представа големо задоволство. Тоа е еден нов правец во кој човек може многу да експериментира и да научи за сам себе. На вистина, некои композиции се многу захтевни и понекогаш сум била во стрес дали ќе испадне си како што замислил композиторот и дали ќе успеам да го презентирам тоа. Но во генерално можам да кажам дека мене ме привлекува современата музика и да наистина убаво се осеќам. До сега немам одбиено. Не се сеќавам дека имам одбиено некој дел. Ги завршивте студиите тука, практично целото школување од нижното музичко училиште, средното и до дипломските студии и заминавте во Виена, би рекла, во еден од центрите на класичната музика и на пеењето и да не редиме за каква мека станува збор. Кажете ми, од секогаш се гледавте, посакувавте да отидете надвор, да си ги измерите силите, како всушност заминавте и останавте да живеете и да создавате таму? Можам да ви кажам дека уште на почетокот на средното музичко училиште, јас зборував и велев дека ќе живеам во Виена и дека тоа е мојот град од соништата, дека ќе пеам и ќе бидам оперска пејачка во Виена. Тогаш може би тинејџерски сон, но еве сега оживеам тоа и навистина уживам. Тоа е градот на уметноста, градот на операта и еден од вистинските меки за класичната музика. Јас кога завршив кога дипломирав на факултетот за музичко уметност, сакав да продолжам на магистерски студии во Виена. Соработката почна со една професорка која држеше мастер класа. Бев на тој курс од 10 дена и навистина се пронајдов во незиниот начин на предавање. И така одлучив да се преселам во Виена. Веднаш не добив место во незината класа, беше проблем поради документација Македонија Виена, но подоцна последна година успеав да се запишам на конзерваториумот во Виена, каде што ги завршив магистерските студии. Дали веднаш почнаа да доаѓаат шансите за настапи? Дали знаевте за каква пеколна конкуренција станува збор со оглед на тоа што сте вие сопран? Знаеме дека сопраните и тенорите се уште ги пеат најпопуларните арии. Се уште таму е главната конкуренција, иако со ова никако не сакам да ја минимизирам важноста на оперските басови или на мецо-сопраните, или... но кај вас е некако, јас веднаш добивам потреба да ве споредам и по ликот и по настапот со една Ана Нетрепко. Вие на вистина на последниот настап ме подсетивте колку суверено се однесувате на сцената, на еден таков профил. Благодарам. Конкуренцијата е огромна. Тоа на вистина стана секој дневје за секој од нас. Да се живее во Виена, каде на аудиција доаѓаат по 300 сопрани за една улога, на вистина не е лесно. Но знаете како, секој со своја среќа, со свој талент и кога сето тоа се работи од желба и уживање, на вистина квалитетот доаѓа подоцна по некоја година. Тешко е, навистина, но јас сум мотивирана, искрено да ви кажам, ме мотивира колку многу пејачи се појавуваат, од секој можеш да научиш, едноставно се учи како да се представиш на аудиција, кој ари да ги одбереш, со што да бидеш впечатлив, како да се глуми, како да се интерпретира одредената музика, карактерот и едноставно среќата си го прави своето на крај, како би рекла. Секако дека се важни студиите и престојат во една ваква земја за да се добијат шанси, меѓутоа е важно и чинам да се појавите на некој важен надпревар. Така вам ви се случи прво освојување на едно прво место, па потоа на престижен надпревар и второ место. Дали имате чувство дека беа тоа вистинските постапки, дека мора младите пејачи да се појават некаде, некој да ги оцени, да ги забележи? Ке ни спомнете вие? Тука не зборувам во Македонија, секако во текот на школувањето,
се подразбира дека си ги меревте силите и локално и меѓународно. Да, натреварите се од големо значење за секој уметник. Пред се подготовките колку се напредува за спремањето на тој натревар, секогаш имаат заактивни програми и навистина да се едноставно за сам себе да видите колку колегите учат, колку напредуваат побрзо и едноставно е убаво да се измерат силите некогаш. Но на тие натревари има многу диригенти, има агенти кои седат во жири, во публика, како и директори на оперски куќи. Одлична е можноста да се представи човек на еден натревар. Некогаш нема да се добие никоја награда, но контактите се многу важни, бидејќи од тука продолжуваат понатака договори со работки со баш со тие агенти, интенданти на фестивали и така натака. Јас ги искористив моите представувања на натпреварите баш за тие познанства и контакти со кои подоцна остварив многу успех. Еден од нив беше фестивалот во Блинденмарк, каде на најпознатиот фестивал за оперета во Австрија, каде баш интендантот на фестивалот ме слушна на еден од натпреварите. Подоцна неколку години ме покани да бидам дел од фестивалот. Така одат нештата во овој свет. Јас ги гледа вашите улоги кои што сте ги остварили и искрено не можам се уште да ве ставам жанровски, да ве одредам, бидејќи вие суверено владеете со се она што сте отпеале. Прекрасно звучите и во Славејот на Стравински, прекрасна Памина сте. Каде се чувствувате во овој момент најкомотно и како е тоа во светот на сопраните? Тие со зрелоста не секогаш добиваат зрелост на гласот, некогаш треба и свежина, вистински момент да не изгори гласот, да не прегори. Дали дозирате, дали добро ве навигираат досега музичките педагози во кој период од животот што да прифатите да пеете која опера или едноставно нема прашување, се граба приликата и одите натаму? Па искрено да ви кажам, имав можност да добијам досега улоги кои ми одговараат на мојот глас, но пред 2 години кога ми беше, тоест 3 години кога ми беше понудена улогата на Виолета во Травијата, бев и сама изненадена, бидејќи сметав дека сум си уште млада. Но пред да одбиам, реков ќе поработам, ќе пробам со моите ментори, ќе размислам, па ќе одлучам дали ќе прифатам улогата. И навистина си дадов на себе еден месец работа, ја поминав улогата, пробав, беше голем залак, но ја прифатив и искрено да ви кажам, не се покаја во ниеден момент. Тоа е една прекрасна улога која со задоволство ја пеам и едва чекам да дојде јануари и се надевам дека повторно ќе имаме представи и дека се ќе функционира како што треба. Тоа беше навистина една улога која усетив дека мојот глас иде во малце позрел репертуар, дека ќе можам понатака да пеам и улоги за кои сум мислела дека никогаш нема да можам и дека едноставно не се за мојот тип на глас. Додека би издвоила за Моцартовите улоги, ми се омилени, Моцарт е еден од композиторите кои со задоволство го изведувам. И да ви кажам дека тоа е една наистина прекрасна музика која одлично одговара на гласот, на мојот глас, а исто така сметам дека секој уметник, секој пејач треба да пее Моцарт, затоа што тоа е една хигиена на гласот. Но не секој може со успех да го изведува, за жал. Добро. Да. Но мислам дека има доволно место под сонцето и доволно репертуар, барем за сопраните, секој да се најде, да си го најде фахот, да си го најде гласот и онаму каде што се чувствува најкомотно. Како стои, јас гледам дека вие прилично добро се снаоѓате во другите води, односно водите сметка за сите оние аспекти што ја прават кариерата кариера. Имате прекрасна веб страница, внимавате во сите појавувања, одлични фотографии, систематски прикажано каде сте настапувале, каде ќе настапувате.
Такво ли е времето кога не смеат уметниците да си дозволат да бидат само уметници? Секако голем дел од работата ја прават и агенциите и агентите, но сметам дека денешните уметници треба да бидат и менаджери, да водат сметка за се, да имаат контрола над својата кариера. Кажете ми, кога дојдовте до ова сознание или од самиот почеток знаевте дека секој еден настап е вреден и секој едно појавување може да води понатаму, или во добра или во лоша насока? Сметам дека во денешно време би било греота да не се искористат сите социјални мрежи и она што го пружаат како реклама за сам себе. Тоа беше прво совет од моите агенти, дека треба да имам и фанпејдж на Facebook, и Instagram профил, и веб страна, кои редовно ќе им правам апдейт, ќе ставам нови фотографии, нови снимки, и дека тоа е еден многу важен дел од презентацијата на секој уметник. Знам дека постојат многу колеги кои едноставно тој дел го имаат оттргнато, но сметам за мене дека многу ми помага, а при тоа и ми е задоволство да ви кажам, во овој период баш на локдаун и на корона се посветив на новата веб страна, која неодамна беше онлайн ставена и навистина уживав. Сметам дека една презентација за сам себе од тој тип многу значи и дека треба да што почесто да знаат луѓето за нас, да бидеме присутни на сите медиуми и битни се секој 5 минути на јавен настап. Особено кога, еве да речеме, во Македонија многу малку внимание се посветува на стандардните медиуми, телевизијата, многу малку време им се посветува на уметниците вака да добијат минутажа, да кажат што работат, да ги споделат впечатоците со нас. Сега водството го зема социјалните медиуми. Страницата ви е milenaarsovska.com. Да. Така, значи секој што сака да ужива и во музика, и во фотографии, и да се запознае одблиску со кариерата на Милена, може да ја посети, ете да ја афирмираме. Сакам да ве прашам, што следно подготвувате, бидејќи ви имаме слушнато и на концертни настапи, и во опера, и во камерни состави, во изведба на стара музика. Еден одличен концерт се сеќам со гитаристот Дарко Багески, со гитара, па ова споменавме, со Весна, тој инструмент е заменет редовно и со харфа, нели? Прекрасни композиција и во современото творештво. Што си посакувате или што е известно во следниот период? Во следниот период, биде се во ред со коронава, се надевам. Во мојата следна сезона следуваат неколку представи на Травијата во операта во Острава. Потоа ќе бидам повторно гостин на Македонската филхармонија, со задоволство. Ви кажувам дека ќе изведеме Малеровата четврта симфонија. Потоа следуваат неколку фестивали во Австрија, во кои ќе бидам гостин. Не смеам да ви кажам, си уште не е тоа све официјално, но се надевам дека со коронава ќе биде. А искрено во следниот период подготвувам еден проект во кој сакам да снимам неколку интересни програми и ќе бидат ставени на CD. Ќе следува промоција и ќе бидат известени сите набрз. Иако со соговорниците во најголем дел разговараме хронолошки, прво од најраното детство, па за сегашната кариера, кај вас тргнавме по обратниот редослед, зборувавме за актуелните состојби, па за идните планови, а сега ќе ве прашам, јас знам, меѓутоа верувам дека за широката публика ќе биде интересно да слушне кога Милена осозна дека е талентирана за пеење и кога стигна првата потврда ветувачка дека може да сонува и да граби напред за светска кариера. Искрено да ви кажам, тоа беше многу одамна, кога имав 4 години. Бев уште во градинка, кога ме одбра да пеам на Златното славече. И од тогаш едноставно ме фати таа магија за пеење. Јас само знаев за себе дека ќе пеам и дека ќе бидам пејачка.
подоцна ја открив оперската уметност и тоа беше љубов на прв поглед. Продолжив со средното музичко, факултетот и така на така. Кои со работки најмногу ќе ги паметите? Со кои оперски режисери, диригенти? Вие дури кога бевте овде, ја се сеќавам на вашата улога во операта од Бенджамин Бритен, Свртување на штрафот, веќе имавте можност да работите со странци, ја игравте и Дороти и така натаму, но сега сигурно приликите се многу помногубројни. Издвоете ни нешто што досега ќе паметите цел живот? Од моето работење во македонската опера, точно тие две продукции би ги издвоила, исто така и Волшебната флейта на Уши Хорнер. Тие беа навистина прекрасни продукции и почеток на моето соло кариера во оперската куќа во Македонија. Потоа во Виена имав можност да соработувам со одлични режисери и диригенти во меѓу кои Кирил Петренко во театарот Тандервин. Имавме представа на Пучинијевата со Ранджелика и имав можност да пеам една од сестрите. Во следната година бев исто во продукцијата во театар Андервин одбрана за улогата на градска девојка би се превело во Фледермаус, каде диригент беше Корнелиус Мајстер. Тие беа навистина прекрасни продукции, а потоа би ја издвоила во Славеот во Прага, навистина убава представа и одлична продукција, режијата беше фантастична, навистина ужива во таа улога. Во Германија настапува во Вајмар, во Сузана, во Леноцид и Фигаро, како Сузана, исто многу интересна режија, каде што се бараше посебно многу глума и во тие парокни костими беше навистина интересна продукција. Искуството да се учествува да се работи во Германија, во Австрија, во театрите, како и во Чешка, е од големо задоволство, навистина, за секој уметник. В режиите се тотално современи, различни и секогаш се експериментира многу на сцена, се бара од нас голема глума, сценска игра и навистина уживам во секоја продукција. Секој оперски уметник мора да познава задолжително странски јазици и предпоставувам дека тоа не ви дава само можност за да настапувате во повеќе опери, туку ви дава можност и да читате. Јас уметниците, речи си редовно, ги прашувам кои други уметности, освен матичната, кајва се музиката, ги храни. Што имате, ако имате слободно време, како го исполнувате, имате ли некои други паси и ако ве прашам што би биле друго, ако не оперска пејачка, што би одбрале? Јас многу сакам уметност од секој вид, така да сум чест посетител на музеите во Виена. Една од моите втори паси е ликовната уметност. И навистина и сама сликам и уживам во уметноста, во сликарската уметност. Дали може би размислувате за некоја самостојна изложба или тоа само се сведува на исполнување на задоволството од создавање, ете така и визуелно изразување? Точно, повеќе за сама себе и за визуелно изразување и свое лично задоволство. Што сакате да читате, да гледате? Дали следите серии, филмови? Периодот на локдаун или на карантин во Виена исто така го искористив и за читање, но она што многу ме фасцинираше беше сите оперски куќи има лајвстрим од оперите и покрај сериите и филмовите повеќе време посветив на гледање на сите оперски продукции. Тоа навистина ме исполнуваше и практикував секој ден барем по еден концерт и по една опера да гледам. Навистина уживав. Тоа е едно големо богатство сега што во денешно време можеме преку тие социјални медиуми да следиме и оперски куќи, една уметност од друг тип. Во моментов од литературата читам автобиографската книга на Рене Флеминг.
и наистина ме воодушеви нејзиниот живот и патот на нејзината кариера. Може да се научи наистина многу од сите тие звезди кои имаат огромни искуства. Кога ќе се видиме во живо во Македонија, секако сметајте на подарок од продукцијата на Арс Ламина, односно во една од книжарниците Литература МК, ќе можете да си одберете некоја книга. Јас можам да ви сугерирам, може тоа да биде, бидејќи знам што издадено на македонски од вашата сфера, за книгата за тројцата тенори, може да биде за книгата за Бернштајн. Верувам дека ќе ве, особено што имате настапувано во негово дело, неговата биографија, која што беше издадена по повод 100 годишнината од неговото раѓање, и многу други книги, но бидејќи ја сакате и уметноста, ликовната, може да биде книгата за Пол Гоген и така натаму, и така натаму. Тоа е подарок за вас, а сакам да ве прашам кон самиот крај. Не може некој да е уметник, а да не сонува. Верувам дека вие сакате да настапите, имате нека потајна желба со кој диригент сакате да настапите или може би дуетски со некој голем уметник, да се најдете во иста оперска продукција од денес актуелните, врвните оперски пејачи. Можете ли малку да ни откриете нешто што, ете, посакувате? Од секогаш би сум сакала да бидам дел од една голема оперска продукција во која диригент ќе биде Рикардо Мути. Тоа било желба од уште многу мала и се надевам дека наскоро ќе ми се оствари. А од колегите би сакала со Григоло, тенорот, многу би сакала да пеам со него и со Пласидо Доминго. А оперските храмови вам делумно ви се остварува желбата, бидејќи се наоѓате во Виена, но би сакале повеќе сте фан на Миланска скала или на Метрополитен? Па повеќе сум фан на Миланска скала, но секако не би одбила продукција во Метрополитен. Со задоволство. Милена, јас не знам дали опфативме и мал дел од она што сте вие и дали успеавме на пошироката јавност да ја доловиме Милена со целата своја уникатност, но верувам дека ќе ни дадете многу нови прилики да разговараме за конкретни поводи. Не мора ни да наоѓаме, бидејќи веќе ни имате дадено таква можност. Ви посакувам уште такви магични вечери, каква што беше таа со Симон Трпчевски, каде што ги, јас слободно можам да кажам, не сум субјективна, ги собравте најголемите аплаузи, иако сите кои што настапува и самиот Симон со неговиот подвиг да свири толку музика од различни македонски автори, беше настан за себе. Ви благодарам многу за овој разговор и ви посакувам што побрзо да заврши пандемијата и вие да се вратите онаму каде што сте своја на своето на сцената. Ви благодарам, Бранка, за поканата во студиото, за поклонот и се надевам до скоро. Видување. Thank you.